Тутунскиот комбинат ги подмири своите обврски кон државата на име на данок. Ова е пример кој треба да го следат и другите предпријатија и стопанственици, а управата за јавни приходи ќе им помогне во тоа. Ова денеска во изјавата го нагласи директорката на управата за јавни приходи Сања Лукаревска, која престојуваше во Прилеп. Таа истакна дека имала средба и со директорот на јавното предпријатие Комуналец, кој исто така изразило подготвеност да ги подмири за останатите долгови и со помош на управата направена е динамика за исплата на средствата. Лукаревска заедно со градоначалникот на Обштинава Илија Јовановски имаше средба со прилепските стопанственици и представници на спортски клубови, каде што се разговараше за новините во Законот за спорт и можноста стопанските субјекти да ги финансираат клубовите и спортистите со делоданокот кои го уплаќаат на државата. Спортот ни е главен амбасадор и во европски и во светски рамки. И спортистите треба да ги негуваме и да им помагаме. Сепак бизнес заедницата сметам дека треба да биде во тесна корелација со спортот и спортските работници и тоа да се развива и понатаму. Обштината нема доволно средства за да ги задоволи потребите на преку 130 спортски клубови колку што ги има во градов. Затоа ова е начин стопанствениците да им помогнат на спортските клубови, а без тоа да не изгубат ништо, истакна градоначалникот на Прилеп. Беше објаснато од управата за јавни приходи и презентацијата беше во сушност да им се олесни на спортистите и на спортските клубови како да дојдат до дадена финансиска поддршка од компаниите. Имено, суштината на овој закон што се предлага преку патна во ваучери, да дел од данокот на добивка што треба да го платат компаниите, еден дел плаќаат на спортските клубови. Значи, тие ништо не губат, ниту само сакаат, имаат желба, ако имаат желба да им помогнат на клубовите и на спортските клубови и на спортистите поединечно, само нивна е желбата да одделување на еден дел од данокот на добивка, од тој данок 40 или 50% во зависност од кој спорт е, и мислам дека голем дел од компаниите тоа го прават, им помагаат на спортистите. Јовановски најави дека наредната година во буџетот ќе се издвојат двојно повеќе пари за потребите на клубовите, но сепак и тие нема да бидат доволни да ги задоволат барањата и активностите во спортот. Затоа ги поттикна стопанствениците да ги употребат овие средства со цел да овозможат развој на спортот во републикава, а и да ги намалат секојдневните проблеми со кои се судираат спортистите поради недостиг на средства.